До крајот на оваа година, часовите по физичко образование и училишните спортови, виничките ученици ќе ги реализираат во нова спортска сала. Започна изградбата на модерен спортски објект во училиштето Славчо Стојменски, кое е едно од првите во државата и најстаро во општината. Овој проект е од страна на Министерството за образование и наука, меѓутоа ќе биде финансиран и со помош на општина Виница. Се претпоставува дека износот ќе биде некаде околу, вредноста на оваа сала ќе биде некаде околу 25 милиони денари. Градежните активности на терен се веќе започнати. Изведувач на работите е компанијата Гранит, а подизведувачи се локални фирми. Со оглед на местоположбата и парцелата која што ја има ова училиште, значи, оваа спортска сала ќе биде без трибини. Меѓутоа, во неа ќе се одвиваат сите спортови кои што ги задоволува капацитетите на било која спортска сала во Република Македонија. Значи, ќе има и ракомет, ќе има и кошарка, пинг-понг, карате, гимнастика и сите други спортови. Досега, часовите по физичко образование и училишните спортови, учениците ги реализираа во импровизирана спортска сала. Но и покрај ова, тие постигнувале одлични резултати. Учениците од нашето училиште се истакнати скоро во сите училишни спортови. Ние имаме училишен спортски клуб по кошарка, имаме, во спортската сала моментално се изведуваат гимнастика, се изведува карате, каде што и од двете дисциплини, спортски дисциплини, имаме балкански прваци, учесници на различни натпревари, кои што од секаде скоро донесуваат награди. Инаку, во основното училиште Славчо Стојменски учат 590 ученици. И сите тие, второто полугодие во годината, ќе учат и спортуваат во подобри услови.